Во своето обраќање колегата Данев вели дека биле подриени националните интереси на Република Македонија. Па, драги колеги, ајде да се подсетиме заедно кои се националните интереси на Република Македонија и кога и како се подриени. И од кого, секако. Јас не знам вие од каде ги читате дефинираните национални и витални интереси на Република Македонија, меѓутоа има стратешки документи кои што верувам дека не сте ги прочитале и не ги знаете. За да знаете дека виталните интереси на Република Македонија се заштитата и унапредувањето на мирот и стабилноста и безбедноста на граѓаните на Република Македонија. Битна разлика во овој период на владење на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата е фактот дека не подгреваме меѓуетнички тензии и несигурност на граѓаните на Република Македонија со измислени фиктивни вести дека некој само што не е нападнал, зошто дека сме загрозени, дека некој сака да ни одземе нешто, да ни земе нешто и така натаму. И оваа говорница беше местото од кое што се подриваше мирот и стабилноста на Република Македонија со говорите за време на конститутивната седница и сите изминати периоди додека пратениците колеги се обраќаа од оваа парламентарна говорница. Развојот на мултиетничкото општество базирано на соживот и на доверба е витален интерес за Република Македонија. Она што вие го покажавте изминативе години беше фарса од градење на доверба помеѓу заедниците. И затоа немојте да се чудите дека граѓаните, албанци и сите останати ја препознаа искрената политика на Социјалдемократскиот сојуз, промовирана во изборна програма за едно општество за сите, без дискриминација, без лажен патриотизам и без фарса за остварување на некакви права кои што беа давани без законска основа, само за да биде да имате мир во куќата во периодот кога бевте во коалиција со сегашниот наш партнер ДУИ. И ќе се чудите зошто Социјалдемократскиот сојуз, парламентарното мнозинство и владата ја имаат довербата и ја уживаат довербата помеѓу граѓаните на Република Македонија. Затоа што никогаш повеќе нема да бидат изложени на иреални стравови за некакви меѓуетнички тензи и меѓуетнички конфликти и никој, ама баш никој, ниту од оваа говорница, нити од било кое министерство, нема да се дрзне да каже кој ви ги даде правата. Самата реченица кој ви ги даде правата зборува за еден авторитарен режим во кој што некој на некого нешто дава, а наводно не му следува. Тука се разликуваме. И тоа е вашата погубна политика. И мене ми е многу драго што денеска и во интерпелацијата, а и во вашите обраќања, јас не ги слушнав клучните ваши столбови на реториката политичка која што ја верглавте изминативе години, месеци да кажам. Тиранската платформа, федерализација и кантонизација, албанците виновни за се, Социјалдемократскиот сојуз, предавници, договорот со Бугарија, добрососедските односи и така натаму. И мене ми е драго, знаете зошто? Затоа што од таа реторика, ваша, од отсутството на таа реторика, јас гледам дека вие сте заклучиле дека не ви донело политички поени. Напротив, ви ја одзело довербата што сте ја уживале во граѓаните кои што не припаѓаат на етничките заедници во Република Македонија, а веќе тоа го чувствувате и како политичка партија на вашите средби со сестринските партии во Европа, кои што не се согласуваат со вашите политики на осуда, на јакнење на добрососедските односи на Република Македонија како едни од клучните репери и мерила за напредокот на Република Македонија кон Европската Унија и кон НАТО. И знаете што? Тука во и ви го одземавме оружјето. И предизборно, и пропагандно, и манипулативно. Затоа што не ви останува сега веќе ништо со кое што ќе можете да ги застрашувате граѓаните. Предизбори за некакво локално организирање на некакво изразување на незадоволство спонтано се разбира,
И тука ви ги одземавме аргументите за тоа што за вас до вчера беше аргумент. Знаете, тоа ме подсетува и во делот на решавање на спорот со името. Факт е дека се што има почеток мора да има и крај. Факт е дека владата на Република Македонија направи сериозен исчекор во јакнење на позициите на Република Македонија во преговарачкиот процес со Република Грција и факт е дека како никогаш досега ја имаме атмосферата и довербата да се верува во делот на преговарањето и да се тежне кон наоѓање на заедничко решение без нарушување на јазикот и идентитетските обележја на македонскиот народ. И тоа ве боли, знаете зошто? По примерот на она фразата за адвокатот син и таткото судија, кога се попалил еден ден синот дека решил некој проблем помеѓу двајца комши за некаква меѓа, за некое дрво, се пофалил на таткото и рекол: «Тато, јас го решив проблемот со дрвото, им кажав на соседите да го исечат и да го поделат и нема проблем». Таткото судија му рекол: «Па сине, јас 15 години тебе те издржавав и те школував со тие средства од спорот помеѓу двата соседа. И сега знаете, кога го нема дрвото, нема со што вие да водите националистичка политика и да подгревате националистички страсти, кои што најмалку одговараат на имиджот на Република Македонија, ориентирана за европска држава на Балканот, со градење на европски вредности. Има многу други работи кои што треба да се кажат во овој дел, и би сакала исто така да спомнам и една нотирана работа од излагањето на колегата Данев. Тој рече вака: Република Македонија била најнебезбедна земја во светски рамки. Дека функционирале заканите, убиствата, рекетот и така натаму. Па колеги, да беше најнебезбедна земја, немаше да има толку преддоговори за странски инвестиции и немаше граѓаните на Република Македонија да не се плашат од заканите кои што се соочуваат секојдневно, но не од политички аспект, туку од она што им е секојдневен живот. Да ве подсетам, за убиства зборите, па вашата министерка во Министерството за внатрешни работи велеше, слушнавме, велеше: «Па убиство не може да се сокрие». Па порачуваше палење на ресторани. Па порачуваше дека некој треба некого да сотре. Па монтираше донесување на судски одлуки. Поставуваше обвинители и суди. Во овој период, кога вашата фамилија не владее со Република Македонија, тогаш велите дека Република Македонија најнебезбедна. Ај не бидете смешни. Овој аргумент воопшто не ви држи, затоа што вие знаете дека сето ова што го правите, без присуство на вашиот предходен лидер, кој што нели секогаш кога се зборува за Македонија, секогаш кога се зборува за битните прашања и за неговата партија, не е тука. Јас верувам дека ќе дојде, барем да фати дел од аргументите и да ви го улови срамот кој што вие денеска го јадете, не заради вас, туку заради некој.